со песна до хуманоста. Македонското доброволно друштво Пирок од Швајцарија организира голем хуманитарен концерт на 19 ноември во Паерн, Швајцарија, со почеток од 18 часот. Забава што не се пропушта. Забава која долго ќе се памети. Салата во Паерн е со капацитет од 1800 места за седење и 500 гости на високи столови. А ќе ве забавуваат феноменалниот Кико и група Болеро. Ти убавино, како сонце светиш, до сега не. Човекот кој знае да ја загрее атмосферата, Демо на саксофон. Човекот задолжен за македонскиот фолклор, Гоце Синтезис. Секогаш насмеаната и атрактивна Елена Велеска. Едно име имаме, во душата го носиме, за тебе живот даваме, о Македонио. Познатиот поп-фолк и турбо-фолк пејач МС Стојан. Знам да želiš da me vidiš, a ti stari brani. Ќе настапат и Манчо Зјар, DJ Тренд и Гуро Микс. Џаба ти на парите, џаба ти на славата. А свој настап ќе има и културно-уметничкото друштво Свети Наум Охридски. Одлично мени и фантастична забава. Ако славите роденден на забавата, добивате бесплатна роденденска торта и мини прошетка низ Паерн, Швајцарија, со лимузина и шампањско. За најмладите, друштвото Пирок обезбедува два воздушни замоци за анимација на децата. Пирок и ќе ве наградува. На концертот се организира и богата лотарија со главна премија автомобил Fiat Panda хибрид. Не заборавајте и не пропуштајте. 19 ноември, сите патишта водат кон Паерн, Швајцарија, оти тоа ќе биде македонски концерт на годината, не само во Швајцарија, туку и во Европа.